Ај, здраво. Да му влезе на Генчо право. А, не. Добро, дечки. Иначе, не планирав дека ќе извадам после месец дена видео, после месец, не е година. Рече. Не, не е година, не е година. Реков дека нема да извадам после година. Знам од се дека е темно, али е моментално саат, сега ќе ви кажам колку. Еве колку е саат. Не знам сега дали се гледа. Не го фаќа микрофонот. Е, колку е? Не се ни гледа, 12 и колку е? 50. 12:50, се тоа 50-ката ја видовте, ама не видовте напред кој е бројче, 00 е, 12:50. Што правиме сега моментално? Со Диме сме искочени уште у 12, искочени бевме уште во 9, 15 до 9, излеговме у 15 до 9, и јас си заминав у 9:20, зашто морав у 10 да сум дома. И имав работа од повратил некој да ти ебам кој јаде ова. Оу, кор, бле, бле. Леле. Повраќал некој. Бре, па. Иначе искочивме, како што кажав, 15 до 9, а се прибравме у 9:02, мислам, јас си заминав у 9:20, поради тоа што требаше нека работа. Требаше да стигнам 10 за 10, требаше да стигнам неколку минути до пред 10, требаше да стигнам дома 10 најкасно, зашто требаше да завршам една работа и ја као демек 9:30 ај ќе завршам. На крај искочи 11 сат дека завршив работа, ај со Диме го чекав, пошто беше Дебар мало, па од Дебар мало требаше да се враќа до Рамстор мало, па со кола го донесоа навака. И 12:30, 12:30 негде го донесоа, ај дали да палам видео или да не палам видео, и на крај се решив ај да направам видео, пошто месец дена ме нема. И треба заедно, иначе денеска 4 јули, да. Веќе 4 јули е денеска, 12:50, да, по правило, пошто веќе 12 има дојдено, нели? Да, по правило, и префрлува ден. Да, не, по правило сега на четврти денеска, поточно утрето, ајде да кажем, ама денеска на четврти, после 12 дека сме, има у Сити Мол еден евент, што го гледате и буквално на насловот, кај што уствари на насловот не знам што пише, само тоа ќе видиме и колку е темно. Да, не се гледа ништо. Не, сега ќе гледате, чекај. На насловот по правило треба да пише за евентот нешто, ама дека има утре евент и најверојатно затоа почна. Че, што евента, кај е уствари, па, почна ми кажуваш, ама не. Горе, горе над Во Сити Мол? Да. Така да најверојатно тоа ќе му биде темата на видео, зашто немаме друго и барем да ја искористи. Да, барем да искористам нешто да извадам као видео, а иначе со Диме сме сега на Партизанска моментално, како мрднати у 1 сат сабајле идеме на кај центар, така да се шетаме ко луди, ко нормално, брат, ова не е да, брат. Така да тоа ни е планот денеска да го почнеме видеото, да видиме нешто што ако се шетаме да извадам битни работи. И поише светло има, и поише светло има таму. Да, GoPro-то моментално не фаќа ништо затоа што не е на Super Wide стаено, ако е на Super Wide ќе фаќа повише, ама Super Wide не ни треба, има моменти зашо што ќе ни е, брат, мислам, искрено ќе кажам. А иначе за денеска за 12, у 12 сат не знам колку што ќе фати интересни работи. Само кај, не се гледам. Сега ќе пробаме, не знам, да видиме, да најдеме начин како да го направиме поинтересно видеото. Вие за тоа време бапнете го лајкот и сабскрајбнете се. Зашто 100 сабскрајбери се многу, многу блиску ќе Мартин. Многу ми се Да, иначе без видео буквално не знам како успеавме во рокот месец дена. Во рокот месец дена од 64, 5 негде субскрајбери на 72 отидовме. Така да мавајте субскрајбери до лето, барем рачунајте дека денеска сме 4 јули, барем до 6 август, 7 август, еве нека е месец дена, барем да се стигне 100 субскрајбери, поради тоа што за месец дена. Да не го тупиме денеска многу. Не, ќе продолжи влогот уште 7-8 минути сигурно утре ќе извадам. Па да, таман, иначе што сакав да кажам, а, за микрофонот. Тој микрофон е малечко како игличка, како аукс и може да се поврзе кај што има на телефони, пример, тие дупчиња. Тоа е игличките што ги има тие дупчињата. Во камера, во компјутер, во телефон, таблет, сегде кај што има. На GoPro-то нема, на GoPro-то нема Bluetooth и така. Не, на GoPro-то има такво, мислам дека има и како C, чекај вака да. Добро. Има на GoPro-то како C, ама ако не, само да не го извадам, че да видам да не прекине да, не, нема да прекине. Не, само C има, иначе искрено само C има, нема такво дупче. Мислам дека може со конвертер, ама не знам дали ќе го прочита. Баш кај имам ја конвертер таков, ама не ми е со C, него е со iPhone. Е, па не знаеме тоа дали ќе го прочита и да знаете луѓе, ќе пробаме, ќе видиме дали добро ќе му звучи влогот тогаш. Абе, знаеш дека за GoPro можеш да купиш она од околу онакво и тука микрофон професионален. Да, да, ама кој знае колку пари е. Па 12, 13 илјади. Тоа цел. Не, може да се најде поевтино на AliExpress али или на Temu, ама не знам како. Беги Temu, да ти имам кузна како ќе звучи Temu sound, брат. Да те ебам ја тебе. Да си го јаш газот. Да ми го каснеш курот. Ајде, се гледаме после. Иначе седнавме на купа тука, отидовме до Силбо, као демек идеме на кај центар, ама Диме, еј, ја бе, стигнавме до Силбо, дај влегувај да јадам. Ајде, јадеше што јадеше, свртивме позади Силбо, влеговме во уличката кај Ројал. Влеговме во Ројал, мислам, во Силбо влеговме, па од Силбо јадеше Диме, свртевме во уличка позади кај Ројал и дојдовме у исто време на кај го Диме и дојдовме истиот пат кај што идевме навака лево матно. Нема што, натака веќе се гледаме утре. Со евентот и продолжуваме со видео. Yes. Чао. Не, како чао, бе? Не бе, се заебавме вчера за тоа. Иначе, како што кажав во видеото, дека ќе идеме City Mall. Сега само што дојдовме во City Mall и GoPro-то е напунето. Стотка е напунета GoPro-то, да, 10 до 7 е. Да, 10. Видовте? 10 за 7 е, дојдовме во City Mall, ама треба да идеме да видиме што е уствари поточно тоа, пошто Диме нешто ми спомна дека е, ама појма немам што е. Абе, некој евент е, значи, као евент некој, неверојатно. За вакво е, за кино. Имаше и прошлата недела, ама као не знам што беше, два дена имаше музика, трештеше до 12, 1. Па навечер и сега толку престана. Знам дека има 200 денари филм да може да гледа за 200 денари, ама сега ќе видиме дали е тоа точно. Еве. Така да, нека снима и Диме, па ќе видиме што се дешава горе и ќе вадам некои снимки, нека збори саунд таму видео кај него. Да, ќе се видиме горе кога ќе се качам. Иначе сме горе, ама нема ништо, буквално празно. Мислам, не е празно. Моментално, вајда дека е 7 сати, дека е многу. Да, као 7 и више од 7, така да не е баш 7, више од 7 има. Тоа што се дешава, ама нема ништо као. Телеком. Да, иначе Телеком се тука. Дабл. Немој да му влагаш. Да, ќе ти влезе таму. Иначе, као се спрема уште, ама не знам што е буквално као. Телетабис, Диме треба да се снима дека Барби. Телетабис. Чекај, чекај, снимиме, снимиме. Чекај. Барби, влегов у Барби. Барби World. Море, да. Ќе ти падне. Што да ми падне, бе? Па, ти падне. Тебе ти падне. Доста да ме зумираш. Е, вика по Хавај, да си играте. Па буквално како во Хавај, да си вајда диџеј нешто ќе има, ама покасно, абе, не верувам дека ќе има нешто 7, 7 и пол, вајда покасно. Изгледа покасно, му 7 сат пишува дека можеш да влезеш така. Абе, дојда фрлам дека цигарана, пошто Па дечки, ќе идеме. Од дека може да се вадат многу добри слики, буквално погледот на Скопје. Мислам, не е на Скопје, на Карпош. Ама па шо? Добри слики вака тука. Ајде, Мартинчо, знаеш шо ми текна мене идеја? А? Овде дека е таман високо, да ти падне од овдека. Па бога ми, едно 30 метра има овде. Кога ќе ти падне. Треба да ти падне. Абе, гледајте го влогот, ќе мене за дочакот, кому влезе. Седиштето. Абе, убаво ти влезе? Не, не ми влезе скроз, али. Ехте ти влезеш. Шо бе, па ти? Ама се слушува декнува тука. Не, мога да, дека слики може убави да се направат, само не е толку добро светлото за разлика од надвор да отидеш да снимаш. Да, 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 ама пак е повисоко, да имаш уште еден кат, буквално ќе се гледаше као боле. Се гледа дури дека работат, он дека као не се. Не, него на жутено. Ау. Да, право од улица. Ама има едно 300, 400 метра. Колку е добро ова. Да, за тамнел. Овдека може да направиш еден тамнел. Каков тамнел да направам? Сега ќе видиш. Иначе дојдовме пак тука, пошто бевме, губевме цел сат, вртевме кругови, нешто има, као почна да се пунат луѓе, бе, Диме ме снима, да не снимам ја, пошто има премногу луѓе, прва ствар, второ, за поубаво да се фати, поубаво да се фати. Има веќе полека, полека се пунат луѓе. Ќе идеме на брзина до кај мене, да земам нешто, па од таму се враќаме пак тука и ќе си седнеме најверојатно дека ако прва ствар не се плаќа нешто или као ако има место ќе седнеме. Па ќе земеме пивце, ќе си земеме за пиење нешто, сок, пиво, ово, она, не знам. И Диме што ќе пие, така ќе земеме нешто за пиење, ќе седнеме ондека, ќе се заебаме нешто спат, ќе слушаме вајда, тоест вајда. Не вајда, него веќе има коктели има иначе. Така да ќе се видиме. Да, така ќе се видиме после. Нека манат subscribe. Девојчето од позадина се скажи. Иначе идеме натака, најверојатно веќе има луѓе. Веќе сме во влезот на гаражата. Че може да има security, сега ќе изгасам камерата, само упалив да покажам дека идат. Да, али да. Не бе, да не, дека има security многу, да не ми јадат гомна, да не ми текне да пришам видео. Боже, не снимаш, ајде. Е, сега може да снимаш, ајде, ти го. Да, бе. Абе, ајде идеме да земеме за пиење. Ајде, бе, ќе идеме, сега снимај се. Чекај, а што ќе идам да снимам се овакво, да испотени ми се и рацете. Добре. Па да. Океј. Абе, А? Абе, сакаш нешто за јадење или да земеме за пиење? Што ти се прави, ти се пие или ти се јаде? Ми се јаде. Сладолед. Ми се пие, море. Сладолед. Како, каде гледаш сладолед? Па сладоледот. Абе, не знам дали е сладолед или се оние... Сладолед е, бе. Макарон, бе, макарон. Абе, шо? А. Ајде, идеме сладолед. Да земеме, ајде. Ја би земал за пиење нешто. Ја би земал за јадење сладолед. Ајде, идеме да земеме сладолед. Абе, не, не, па, ајде да те снимам како зимаш. Ја би снимам сам себе, тебе, ја тебе. Мултитаскинг, луѓе, мултитаскинг, ќе снимам и него. Себе си. Шо правам, бе? Абе, да земеме волна. Сакаш волна? Ајде. Ти се јаде? Ајде. Земи ти, ако е 50 денари, земи две. Сакаш и ти? Па, не. Зашо? Па волна. Абе, зашо сум во исто време снимаш? А зашо да не? И тебе да снимам, и јас самиот се снимам. Ќе се направам ум, ќе не можам да го фатам после GoPro, ќе ми се лепат рацете. Па да, затоа земи нешто што нема да се лепат рацете, сладолед, на пример. Ќе ти го залепам. Да го нацукам у газо. Сега ќе ми каже дека е стотка една. Абе, види го, снимај. Те, снимам и тебе. Пази, го фаќам микрофонот. Абе, ќе ти го фатам на тебе курето. Не, знаеш што, дечки, многу добра музика, се надам дека нема да јадеме копирајт. Така? Па ајде. Нема да јадеме копирајт, сигурно. Еве какво е иначе. Има коктейлче на. Абе, иди праша колку е сладолед? Сладолед, праша колку е. Чекај да прашам. Топка. Колку е? Колку? 60. Топка. Да. А ова колку е? 60 динари. Сакаш волна? Да. Ама ако е 50, најс. Абе, крени малце камерата, бе, е така. Да се гледа све. Жими сме, многу е јако. Колку е добро Lazy Bags овие. Ќе има луѓе, ќе се седиме. Бре. Шо направи овој, што зема? Шо бе? Ке девојчето се смееше, да видиме зашто се смеело девојчето. Ајде, бе. Сега ја ќе се смеам. Ова може би после ќе земам волна. Шо правиш, бе, море? Ама се откина. Дојди, бе, седни. Ајде, ајде. Ете, после ќе упалам ја камера. Иначе, фала им на Скопје Сити Мол, ми ја дадоа бесплатна за фри. Спонзор УЕФА Скопје Лиг. Добро, не можеш да поише ме зумираш? Море, шо кркаш? Памук. Поточно шеќер. Не, ова ти е памук. Ми се залепи за прст. Ми изгледа ова на неиспречените мишки на Диме. Леле, шо е ова, бе? Шума. Еве ти, гледате колку е пуно, ајде. Пуно е, пуно е. Ќе се најаде овој, па ќе палам камера после. Ја веќе изедов. Па ти на тебе. Па си го прснеш, бре. Ќе идеме сега, ќе испушаме една цигара, па ќе идеме до WC да измијам рацеве, па ќе пушаме една цигара, ќе пиеме нешто. Иначе, бевме до WC, измив раце, пошто нели гледате јадев. Измив раце, дојдов тука си земав сладолед и е многу добар. Мислам, сладолед како сладолед, премногу убав. Од лешник е. Видете го ова. Све е наредено за филм да гледаат онаму. Така да сега, моментално е 9:08. Ќе седиме до кај 9:30 највише и си одиме, пошто е слабо со луѓе. Ќе не гледате поише, пошто ќе идеме исто за Охрид, заедно. Се надевам дека Димек ќе иде, сеа ја не е 100% сигурно дали ќе доаѓам, не да 90%, 80 можам да гарантирам. 80, 90% можам да гарантирам дека ќе дојдам. Али мал процент дека ќе нема да одам. А голем процент дека ќе идам. Така да се надевам дека ќе идам. И дека ќе биде све окей. И дека све добро ќе си поминеме. Така да мамнете лайк и сабскрајб. За добро да поминеме Охрид. А и ќе се видиме попосле. Како што кажав, има добро светло, затоа застанав овдека. Све буквално се испразни више као... Мислам, не се испразни, не се испразни, него отидоа доле на филмот да го гледаат. Доле. Тука, доле, доле, подоле од нас. Пуно е. Пуно е од таа страна ли отидоа да гледаат филмот таа? Покажи ми каде, покажи ми каде. Фактички од она. Онаму? Кај Угенош. Онаму шо е, ова место тука? Е пуно. Да. Полно е и гледаат филми и такви работи. И се изгасија тука светлата. И се изгасија веќе светлата, И така тука да само има добро осветлено, а таму гледате дека има Да, осветлено е, мислам дека може да го одјавам тука. Овдека да го одјавиш? Да. Така да тоа е тоа. И по пат ќе идеме назад, Ајде, ако не. Ајде. Чекај да снимам, ти одјави го назад. Така да тоа е тоа, мислам дека. Ставете лайк, сабскрајб, коментирајте нешто за наредно видео што да направам пред да одиме во Охрид со Диме. Немам што повеќе да кажам. Се гледаме ние во наредно видео. Чао, чао.